Znate, dinaje se tiljadi građani dosega ga iskoristile va učirite za letuvanje. Najgolem del od njih ga izbrale turističkite centri uhriti struga. Hotelijerite od regiona dvela deka izminative nedela dve se cijelosno rezervirani od domašnji gosti so va učeri, no silno nedostigaat stranskite gosti i nivno odsustvo najmnogo se čuvstvova na prometot va celio turistički sektor. Donesena je dobra merka, rezervacijite se pravat non-stop, od 15. juli koga započna, ja se nadam da kaj do krajna avgust sme polni 90% od kapaciteta. Za granicite što se bava test negativen, može bi e nekako vlijanje, nemame dovoljno gosti od stranstva, može bi mnogo malku, znači 90% se domašni turisti. Најголемите штети се ипак велат од хотам ќе се бројат од септември, кога ќе се види колка точно економскиот пад во туристичката индустрија, предизвикан од отсуството на странските туристи, но и откажувањето на свадбите оваа година поради коронавирусот. Економски тоа е голем хендикап. Тие гости многу оставаа многу пари на секаде, од ресторани, од гостителски услуги, да не ги заборавиме свадбите, значи ние Охридско-струшкиот регион има по 1500 до 2000 свадби на годишно ниво и ево скоро, нели, од почетокот на годината наваму ние неаме свадби. Инаку за ваучерите за летување од 15. јули до сега пријавени се и бројни злоупотреби. На социјалните мрежи, па и по огласите за купи-продај, може да се види како граѓани ги продаваат ваучерите за цени од по 3.000 до 4.000 динари. Ги нудат на хотели, апартмани, вили и поединци. До сега пазарната инспекција поднесе неколку кривични пријави за измами со ваучерите за туризам и во Охрид и во Струга.